Величан и во голем број денеска во центарот на градот го проверуваа стажот кој е впишан во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. По експресната проверка за која им беше потребна само личната карта, ги запрашавме граѓаните дали нивните податоци се совпаѓаат со стажот кој според нив го имаат. Па 37 години треба да имам, пошто сум од 2013 година вработен до 2009 година прекинен работен однос. Не ми е прв пат, ми е поднесено одамна барање, требаше одрадио некој стаж што година и пол судски го добив. Требаше да отидам да проверам во фондот, па испадна случајно, така сега земав документот, отворете, пише не. Податоците, дали сте задоволни, дали се точни? Да, тоа е тоа како е фактичката состојба, така е. Се погоди, реков дека треба да одам во фондот да проверувам и вака на лице место. Треба моето сознание, листа не е точна, фали стаж. Сега не знам точно колку, негде околу една година фали стаж. Тоа е тоа, сега ќе проверам, па се вратам назад да видиме кај е проблем. Кога постанавате? Па пред 3 години кога ти оптек технолошки вишок и тогаш не беше точен, и сега не е точен. Тоа е. Моје предпријатие е станало. Благој Дорев. Уште не сум го прочитал. Ја во Киро Чучук, па кога ги поднесува за технолошки вишок во биро, за обештетување. Од тогаш не сум изел. Според вас колку стаж? Ја работев со 77 година, па треба да имам ја 30 години и 7 месеца. Меѓутоа, са имам 26 и 7 месеца. Тие росталите не ми спрат. Масовната проверка на стажот на площадот Цармале е во склоп на активността на фондот на ПИОМ, насловена Ден за вас. Раководителката на Велешката филијала на фондот вели дека преку ваквата активност, оваа институција се труди да им се доближи на граѓаните и по брза постапка да го добијат документот со остварениот стаж. Со лична карта, со матичен број, ќе можат да си го проверат, да си проверат податоците за стажот на осигурување и податоците на плата. Овој проект има за цел, како што кажав, е проект на владата, кој што има за цел за да се доближат институциите и јавната администрација помеѓу себе, а согласно законот за измените на законот за пензиско и инвалидско осигурување, од наредната година фондот за пензиско и инвалидско осигурување ќе има за задача да ги известува обврзниците за сите осигуреници да им доставува податоци до мај месец 2015 година, да им доставува податоци за плата и податоци за стажот на осигурување и веќе од мај 2015 година ќе можат граѓаните преку интернет да со конектирање на интернет, со внесување на матичен број, а се со цели со заштита на личните податоци, да можат самите да си ги проверуваат платите и податоците за стажот на осигурување. Каледжиева вели дека и досега имало интерес за проверка на платите и стажот на велешани кои доаѓале во велешката филијала на фондот, и тоа најчесто од поранешни вработени во фирмите во стечај. Тие податоци, кај што веќе некои фирми се отидени во стечај, тој стаж со затварање на стечената постапка, тие податоци се доставуваат во архивот и кога ќе се поднесат такви барања каде што се содржи стаж на осигурување од тие фирми, ние тие податоци ги црпиме во архивот и ако има некој невнесен стаж, значи ние ги взимаме тие податоци, ги внесуваме, ги добиваме значи официјално и ги внесуваме во конкретниот осигуреник. Оваа акција е во соработка на Министерството за труд и социјална политика, Фондот на ПИОМ и Агенцијата за супервизија на капиталното финансирано пензиско осигурување МАПАС, кои почнаа да реализираат од 2012 година панаваму и ги посетува сите поголеми општини во државата.